Секторот за внатрешни работи Штип за време на новогодишните празнични денови презеде плански мерки и активности, насочувајќи ги службите за заштита на имотот на граѓаните и одржување на поволен ред и мир. За Нова година евидентирани се мал број прекршоци, но сепак арамиите не мирувале. Како резултат на преземените мерки и активности, констатираме поволна безбедносна состојба со мал број на регистрирани кривично-правни настани и нарушување на јавен ред и мир. Евидентирани се вкупно шест тешки кражби и една кражба, од кои покарактеристична е тешката кражба извршена во Виница, од каде од куќа одземени се 5000 евра. За среќа, сообраќајни незгоди малку и жртви нема за време на новогодишните празнувања. За време на целиот период, на подрачјето на Секторот за внатрешни работи Штип, од областа на сообраќајот евидентирани се вкупно три сообраќајни незгоди со материјална штета. Сепак од Секторот за внатрешни работи апелираат: празнувања сѐ уште имаме, тука е Бадник и Божик, па затоа возачите посебно да внимаваат и да не возат во алкохолизирана состојба, а граѓаните да ги обезбедат своите домови за време на празниците.